Делегација од општината и директорката од Основното училиште Свети Кирил и Методи заедно со вработените и најмалите ученици, денеска во дворот на училиштето пред бистата на патронот положија свежо цвеќе и им одадоа почит на просветителите Свети Кирил и Методи. Вечерва во Центарот за култура Бели Мугри ќе се одржи и свечена академија по повод патронниот празник. За активностите што следуваат, еве што изјави директорката Весна Зашова. Оваа година одбележувањето на патронот започна на 21-ви, вчера, со прикажување на театарската претстава подготвена од учениците од нашето училиште, заедно со волонтерката од Мировниот корпус и наставниците по англиски јазик. Театарската претстава се викаше Волшебникот од Оз. Денес, на 22 мај, во 12 часот го положивме свежото цвеќе на бистата на патронниот празник, а во вечерните часови, во 19:30 часот, во Домот на културата Бели Мугри ќе се одржи свечената академија по повод патронниот празник. На таа свечена академија ние ќе ги прогласиме и првенците на генерацијата, кои што на наставничкиот совет на 19 мај, одржаната седница, се прогласи ученик на генерацијата Катерина Трифунова, ученик од девето четири одделение, а Сандра Ангелова, исто така ученик од девето четири одделение, е прогласена за пофален ученик на генерацијата. Ние како училиште сме горди што од нашето училиште секогаш излегуваат добри ученици кои што во иднина стануваат наши успешни граѓани и секогаш се гордееме со нив. Со овие активности ќе заврши одбележувањето на патронниот празник во кој учествуваа наставниците заедно со учениците од ово училиште.